Знаеш ли што спаѓа под ситен електронски отпад? Да, под ситен електронски отпад спаѓаат малите батерии, телефони, слушалки, USB-ња и тие се најчесто уреди кои што порано сме ги користели, денес и сега немаат никаква употреба и затоа спаѓаат во отпад. Под мал ситен електронски уред спаѓаат уреди кои работат на батерија или струја, во кои спаѓаат мобилни телефони, стари батерии, како и некои слушалки или USB уреди. Каде завршуваат тие стари батерии и стар ситен електронски отпад кај тебе дома? Тие најчесто завршуваат во обичното ѓубре и искрено не знам каде точно треба да завршуваат. За жал, тие батерии и таквиот отпад не завршува во рециклираните, во посебните контейнери за рециклирање, туку најчесто дома или во обичниот отпад, што прави поголема штета. Дали знаеш дека има посебни контейнери токму за тие стари батерии и стар електронски отпад? Да, знам дека ги имам приметено по некои од трговските центри и молови, но најчесто се уништени и се полни со друго ѓубре. Да, знам дека има такви посебни контейнери за рециклирање, ги има и во некои супермаркети, но луѓето ретко ги користат и бидејќи има полесно ги фрлат во обичен отпад. Ги имаш ли приметено тие контейнери повеќе по маркетите или по јавни места? Јас најмногу ги имам приметено по маркетите, но најискрено ги имам приметено и по улиците низ градот, ама сепак мислам дека се многу ретки и дека треба се повеќе и повеќе да ги има. Според мене ги имам приметено и во маркетите и по улиците, но по маркетите повеќе ги имам приметено бидејќи се поретки и често пати кога ги имам приметено се запоставени од други ѓубриња или луѓето немаат навика да ги користат, а по улиците тие се многу ретки, според мене треба да има повеќе бидејќи така ќе не стане навика да ги користиме. Мислиш ли дека често ги игнорираме тие контейнери бидејќи се полни со друг тип на отпад или пак се само оштетени? Мислам дека ги игнорираме, бидејќи да, се пуни со различен отпад и повеќето гадни е да ги допираме и мислам дека ако ќе имаше повише хигиена, ќе се користеа повеќе. Да, јас се согласувам, мислам дека све поише ги игнорираме само нив. Ако знаеше дека ги има во поголемите маркети овие контейнери на други јавни места, дали би ги користела повеќе? Па да, сметам дека треба повеќе да се користат тие канти за електронски отпад и треба да се стават на повеќе јавни места. Бидејќи ако има на повеќе јавни места, тогаш по-пристапни ќе бидат до луѓето и почесто ќе бидат користени. Ако ги имаше почесто во нашата околина, мислам дека сите почесто ќе ги користевме, наместо да ги исфрламе во обични канти за отпад. Што мислиш дека повеќе фали? Информација